со тоа идење таму тоа у Средорек. И све што прави, он покажа една работа. Дека е спремен на све. И он ќе трпи цела Македонија да се заебава, да му се смее, да се гледа колку ниско е спремен да падне, само да се добере до фотелјата. Тоа е, мислам, идеалниот тригер или идеалниот одговор зашто треба да се гласа против него. Ако гледаат кумановци, еве, шаут ту Диро, мојот другар од детство. Али идеолошки сме неистомисленици. Да не ме разберат погрешно. Да. Иначе, околу моето зборење на страни јазик, дечкото од Босна, од Босна и Херцеговина, Ром од Босна и Херцеговина, ја не можев поинаку да сапам у комуникација со него, пробавме на македонски, не ме разбираше. Што вика публиката? Не те тролаат. Нема врска се дека се смеат мене, не ми е тоа ни мајчин јазик, ни... Не му е тоа ни... Мајчин јазик. Матерни јазик? Не, па не сум учел у школа, што сум слушал. Троламе, брат, не се. Никош не сум учел. Добар беше, остај тие се работи. Малце се зезаме. Чују, слушнују. Тоа не видеше никога да го кажа, ама тоа е тоа. Сакам да ти кажам, политичари во Македонија кој е многу допре и каков образ ги имаат. Мислам, ова ми беше крај, пошто гледам, ми пишуваат луѓе, трнале песната од YouTube. Како може, дај прати ми, ми викаат у линк. Знаеш, стварно е заразна, мислам, стана вирално. И проверив и гледам дека е трната од YouTube за копирајт клейм. Го најдов дечкото на YouTube дека има негов канал, го најдов неговиот број, видов дека има број од WhatsApp, постојано му се јавив. Днеска гледаш се такмичи со Александра кој ќе направи болја вест и поексклузивна. Мртва трка, мада води Александра малце. Ние сме во оваа редакција како води Инфомакс. Види, сами со себе се борите пошто нема конкуренција. Не, води Инфомакс. Инфомакс победу. Значи победуваме во. Да, најголемиот победник на избори Инфомакс. Победуваме во Босна, победуваме во Средорек. Абе види, победуваме во Пробиштип. Ти кажам, значи ние имаме таква атмосфера во оваа редакција која што секој си работи најдоброто што знае да го сработи. Ние не сме се... Тука внатрешниот надпревар доведува до нов квалитет. Имено, така е, точно. Што би рекол Максим Горки. Точно. Тука се стимулира квалитет. Да. Тоа е тоа. Коректорот. Сега, ако може да видиме како во Виница тоа се работе, јас ќе прочитам. Уште ги тие коментарите, бе. Уште. А ја режија. Заспа режија. Здраво, брат. У Виница е многу лоша работата. ВМРО веќе е вон контрола. Ова е статус на нивен кандидат за советник на листа Дејан Михајлов Влахче. Наставник по физичко во основно училиште, тренер и председател на единствениот фудбалски клуб во Виница, Слога 1934. Беше и директор на основна школа. Денеска се заканува јавно. Гледајте комуникацијава јавно на социјални мрежи. Не се немам, братче, само кажувам дека од утре ќе ги шамарам, дека ќе ги сретнам, там ќе ги тепам. Не надигајќи ти се соберат. Ова е демек, он ќе иде ќе ги тепа ромите. Ромите ќе ги тепа. И еден му вика, демек, не се чаламе ќе ти се соберат. И вика, чекам ги, а и тражам ги по градот. Глувците се кријат под дупки. За него, овие од ромското мало се глувци. И ќе ги тепал. А е кандидат за советник. И дека има жолт картон, вика нареден преговор, црвен картон. На шо овој најдоле му одговара, се ќе пребијам. И кисче. Абе, полицијава ќе работи нешто обвинителство или така ќе си седиме? Абе, пети, не се тепале еднаш. Со тоа разлика што во Виница веќе кандидат за советник тепаше друг кандидат за советник од собствената листа.
Уште у кома дечко. Ама на домашно лекување. Не е Да, у да. кома. Што постои реален објективен ризик да се случи пак нешто така. Ке работи нешто полиција во обвинителството или така, а? Чути, ај, остај ги. Како? Шо е ова, бе? Кај се наоѓам? Кај се наоѓам? Кај се наоѓам? У Киргистан не е вака. На што личи ова? Се кандидира за функција јавна и се заканува дека ќе тепа луѓе. На што личи ова, бе, луѓе? Излези како човек, како господа излезете, презентира програмата. Ако е добра, ќе те гласат, ако не е крај на свет. Што се понашате вака, бе? Ама покажува чисто со какви луѓе си имаме работа, како и што све што прикажа. Добро, ама кај се чекај се моц. Емисија. Кај се организациите што ме прогонуваат мене? Ги нема. 5 организации представка поднесува против мене. Еве ви материјал. Ајде, кај се организациите? На ромите. Жени од Чучер Сандево, не знам од кој, кај све не бе, од Шутка. Ајде. Поднесете представка ако смеете. Зашто двојни аршини? Не е во ред вака. Еве ви материјал и да видиме да поднесете до Комисија за спречување на дискриминација. Не ли е дискриминација ова? Да, апсолутно. Успоредуваш И да ме луѓе- информирате исто и за Стојанче што правите. луѓе со Дали глас. поднесовте у комисијата? Трагедија. Пази се, глеј се. Овде за оваа емисија утврдена дискриминација. Мене ми утврдија дискриминација. Вчера Жарко Пуховски. Не знам дали знаете за Пуховски. Тоа е еден од можеби број еден филозоф во Хрватска и на Балкан. Постар човек. Да. Изборуваат за убиството у Словенија. И гледав уживо, имаше дебата. И он го употреби зборот. Значи не роми, него другиот. Сега да не го кажам, пак ќе ме малтретираат по комисии. На хрватска телевизија уживо го употреби зборот. Значи, тоа е колоквијално збориш, опишуваш, дискутираше за убиството, што довело до тоа, објаснуваш и извини, така Филип, да те натаму. надополнам, инаку бил пријавен и во полиција, И ништо. бидејќи се заканувал и на активисти од СДСМ. Ама не само не бе у комисија за дискриминација. Не, ама и на активисти на СДСМ се заканувал и е пријавен во полиција и никому ништо. Таму не може да го само не може у дискриминација. Еве ромите. Еве ти кажувам, значи, Нема, Филип, на апсолутно хрватска си телевизија во живо, пред цела нација, значи не на подкаст, не на српски YouTube. песни треба да ги забраниме у Македонија како Чекај, мене, дискриминаторски. ама мене комисијата ми утврдува Тоа дискриминација. кажавме, они, значи сега вака, безобразлукот од целата таа ситуација, констелација со тебе е што они начекаа некој на кој што Не. на некој кој Политички што може инструментализирана е и комисијата и е под теледиригирани се у позадина од други интереси. Тоа сакам да кажам. Инаку ја не застанувам. Не сум уште уредно известен. Ја до Страсбург идам. Не попуштам. Слободата на говорот не може да се сведе на тоа државата ќе ти измисли инструменти, ќе те тормози и ти ќе кажеш добро, ај се повлекувам. Не се повлекувам. И барам исти аршини, не двојни аршини. Исти аршин да има за сите. Со оглед на тоа што овие луѓе имаат далеку поголеми прекршувања и овде ликот што го извадивме се заканува. А ја користев колоквијален говор, кој што нема врска никаква, нити опасност, нити закана, нити ништо. Ајде, кај се тие организации сега да реагираат?